Остануваат уште два дена до манифестацијата и тетовските глумци по А3. На температура под нулата, тетовските актери на пресконференција најавија добра забава за во сабота, кога пред македонската публика ќе настапат со, како што велат, најубавите македонски евергрини. И тетовските глумци по А3 започнува во 20 часот, а актерите апелираат граѓаните што побрзо да си набават билети. Ваќе што сум облечен у капут не е случајно, пошто гледате дека у Домов на култура е минус 20, а надвор е минус 8, па вие размислите каде е повруќо, каде е поладно, ама еве, обеќавам на нашиве тетовчани дека за представата и тетовските глумци по А ќе има греење. И еве, со оглед на тоа дека картени се скоро више продадени, морам уште еден апел да побрза и да не звона на мобилен, еве, мобилниот ми звони, дека за карте па се јавува луѓиве, нека дојда у Центарот за култура, нека го потража Али и нека си купа карте. Публиката овој пат ќе има можност да види повеќе театар. Ова издание ќе биде поразлично од останатите, вели режисерот Саше Серафимовски. Оваа година манифестацијата ИТГП 3 е тотално различна од првенствениот концепт на Тетовските глумци пеа, значи, она класичното стендап комедија, одличната стендап комедија. Овој пат на тетовци ќе им ветиме малку повеќе театар во склоп на и Тетовските глумци пеат, сето сврзано, има една хомогена маса на вистински анекдоти извадени од на времето тетовски новини Глас Полога. Значи, сето тоа што ќе го имат, што ќе имат можност да го видат како драмска игра е всушност нешто што навистина се случило годиниве, годиниве, годиниве наназад, па можам слободно да кажам пред скоро 80 и нешто години. Сметам дека ќе биде мошне интересна символиката врз сиве овие децении наназад, каде сме моментално и каде сме биле моментално. Е, сега, дали ќе биде поразително или интересно, кога ќе го направиме тој сублимат на тој времеплов, каде и што, тоа ќе одлучат гледачите. Актерите велат дека за оваа сабота ќе се обидат да се прикажат во најдобро светло, а гледачите да уживаат во убавата музика и театарска игра. Годинава се потрудивме тие песни што ќе ги испоемо да звуча стварно квалитетно. Мислим дека од година у година сме све поквалитетни. Ова малце може посубјективно ќе звучи, ама со оглед дека колку се спремавме овој пат, колку работавме и со стручни луѓи, со професори по музика, кои ни беа као консултанти и луѓи што стварно ни помогнеа да ги направиме песните, за да звуча колку што треба. Сега ние сме глумци, за поење ќе видите колку не бидуе, ама мислим дека оваа година ќе биде најдобро од све, пошто и ние сме по природа перфекционисти, па сакаме од година у година да биде поубаво, све поубаво. Се надевам дека оваа година ќе биде врв од тоа што сме го правеле до сега. За музичкиот дел, како и секоја година, задолжени се Браво Бенд. Оваа година е, мислам дека најкомплетно организиран тој дел од наша страна, со тоа што е збогатено со додатни инструменти, додатни пратечки вокали. За самите глумци, јас од моја гледна точка можам да кажам дека се одлични. Немаат никаков проблем буквално со песните, сите си се музикални, сите се посветени на тоа што го работат, имаат избрано одлични песни, мислам дека цела публика ќе ужива во песните, многу се познати. И верувам дека и следната година уште подобро и подобро. Фали овде ваква манифестација, фали било каква забава од овој тип, за да се издигне малку културното ниво во градов. 2 часа исполнети со театар и музика, а и затоплена сала. Ова го ветуваат тетовските актери, кои по трет пат ќе запеат на сцената во Центарот за култура во Тетово.